للشعب ودادا ليكن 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 حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت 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 المجد أطوال الشداد أنت يا ملهم شعب أن يمر وعشت كم حققت للشعب مراد للشعب مراد لهم قلوب لا يفقهون بها تي سوني كويما سرسا كويما درازم اما تي نيراس بيرا تي نسفشتات لهم اعين لا يبصرون بها تي ما توشي ما نغلدات لهم اذان لا يسمعون بها تي ما توشي ما نسلوشات اولئك كالانام تي سكا كو جيفوتني بل اضل از غورا اولئك هم الغافلون тие се немарните, пасивните, оние кои не земат ибрат, кои не се освестуваат, тие се оние кои се безгрешни, оние кои не се, не зема поука, кои не ја сватил својата мисија на оваа земја и својата задача на оваа земја. И затоа е запишано «Фи хикмети Али Давуд» е запишано во диванот на мудроста на фамилијата на Давуд, алейхиселам. Давуд алейхиселам, пејгамбер, Сулеман, син негов пејгамбер, и цела фамилија била побожна фамилија и позната по ибадет и по власт. Аллах им дал богатство, власт и пејгамберлук. Тоа е најголемо нешто. Значи некој може има богатство, ама нема дин. Тој не вреди. Аллах джелле джелалуху вели Вех ибн Мунеббих е запишано во диванот на мудроста на фамилијата на Давуд алейхи салам. Ла јамбеги лил акил ан јагфеле ан арбаи саат. Паметниот човек, паметниот човек не сме да му да биде пасивен во неговиот живот и мора неговото време да го подели на четири фази. Времето кое човекот го има, тоа е прво дар од Аллах Джелешану. Дојде човекот кој ќе му дојде смрт на постела, човекот ќе рече, ја лејтени, ох, тешко мене. Дај ми барам еден ден, Аллах да се вратам. Дај ми барам една секунда, Аллах се вратам. Аллах нема да му даде. Аллах Джелешану нема да му даде никому поправен испит. И затоа верникот мора да има 4 часа. Односно, времето да го расподели на 4 етапи. Прво, саатен јунажи раббеху. Мора да одвоиш време за оној кој ти го дал време. Да одвоиш време за оној кој ти го дал време. За господарот на времето. А тоа е Аллах джелле джелалуху. Мора да најаш време. И човек не сме да рече, ја немам време за намаз, ја немам звон. Како немаш? Кој Аллах ти го дал времето? Од 24 часа да немаш време за Аллах Джелешанову. А за све имаш време. Мора да најде прави човек, праведниот или паметниот, време за што? Јунаджи раббехо. Време да разговара со свет господар. Односно, време во кое ќе му се обраќа на Аллах Джелешанову. Второ, мора да одвои време јухасибу бихи нефсеху. Да се преиспита себе си, да се анализира. Трговецот прави анализа. И попис на својата трговија. Колку влегло, колку излегло, колку е приход, колку е расход. Верникот мора да прави попис со себе си. Што правам ја? Колку јам ибадет? Каков сум? Добар сум? Кај треба да се поправам? Што треба да направам? Мора да се преиспитува себе си. Трето, мора верникот да најде време за неговите пријатели, близки и другари. Оние кои ќе го почуваат во добро. Оние кои ќе му кажуваат на неговите слабости и мани. И четврто, човекот мора да најде време за својата душа. Во дозволено. Да ја релаксира во оно што е дозволено шеријатски. Тоа е дозволено. Да човек спортува, да човек излезе да се прошета, да човек оди во природа, да човек ја земе своја фамилија, жена, деца, им направи зиарет, да шета по земја. Аллаху крали кулсиру филер и рече им, шетајте по земја. Аллах Джелешану го создал се за човека. Али меѓутоа, ако човекот го користи во границите на дозволено. И затоа,
Ако Аллах جل جلاله вели на пејгамбер алейхиссалам: "Вала такун минел гафилин", и немој да бидеш пасивен. Немој да бидеш рамнодушен. Немој да бидеш умрен а не закопан. Биди жив. Постојан. Актуелен. Човек во Запад 80 години гледаш вози точак. Го гледаш спортува, го гледаш работи на нива. И гледаш после 80 години жив како и витален како младиќ од 30 или 50 години. Човек наш дембел. Кафана седи цел ден, намаз не кланја, ниту работи, ниту спортува. И тогаш немаме ниту здравје, ниту имаме чиста искрена вера.